Povele. О, кай си вечера за чиста малце. Кай шо трябвате? Добро вечер. Шо ке се напият? Шо знам да е на шпица, па ќе видиме после. Некој пред некој време ми рече снимај нешто за келнери. Ја ти кажам право, одамна се думам, пошто е голема тема, има многу што се кажи. Само што никако наред да дојде. Ете, денес му дојде дено. И келнерите врат се на категорија на луѓе исто како музичарите што се на патени души да не речам. Нема празник, нема делник, за нив нонстоп се работи. Тие се музичари, келнери, обезбедување, цело време работа. А и за обезбедувањата можеме да зборниме, не викам не. Ако ви текну едно време ко зборав за кафаните, тука начнавме неколку категории на келнери. Највпечатливо од сите беше отменио. Тој ти е батуледно така отмено дете со чаршафчето на раче вака. Или рацете позади, или било како битно глата вака треба му стојот и тој знаеш ти кој е тој. Ти не си свесен море кој е тој. Тој работи во ресторан од висока категорија. И шо ако тој те служи тебе, шо ако е во бизнисот на услугата, на послуга, тој ти е тебе газда во момент. Никој не постои над него. Че да подкрениме малце камера, да оди ново глата крената, ќе ми ја снема од кадарот, че ги глум. Добро, мене носо може да ми излезе од кадар, ама не е страшно. Има доволно и за накадар. Значи, ги ти дојди батето културен фин, тука учен, ги има учено сите типови на вина, ги има учено сите типови на јадења, се има тој научен. Добар ден, повелет. Е са, има разлика меѓу културен и отмен келнер. Културниот келнер се културен келнер, нормален, како што треба биде. Воспитано дете. Ти иди културно, те услужва се како што треба, гледа сите желби да ти ги исполни за да се вратиш пак, да остеш бакшиш и така натам. Едноставно си е професионалец во работата и се брка работата. Е са, и отмениот келнер исто така културен како нормалниот келнер. Само што таво му е така малце по од големото добрутро да не рече. Како од озгора те гледа вака. Ти како и секој нормален човек, кога го отвориш менито за вина, има некој вина што првпат ги гледаш во живото си, седнал во скап ресторан, не јадиш во скап ресторан секој ден. И што да не треба случајно да седнам на Google да јучам имињата на вината како се викат, за кога седнам да не сустравам, не знам. Ти си таму за ми кажиш, не за вака да ме гледа. Ра душа, мене не ми се десило таква работа, пошто никогаш во живото нема алкохол нарачано, ама нема врска. Нарачват други на масата и гледаш како ги гледа вака од озгора. Море, ти не ги знаеш вината, јас сега ќе ти кажа. И уствари кој си ти да ме прашваш мене овде, ми губиш време со незнаење, ќе ош ке си прочита. Таков му е став. Тие се тие истите келнери, што ќе озгрешиш името на јадењето напишано во менито на некој друг јазик, француски, италијански, германски, што да е, тој те поправа. Тој толку е многу учен што тој знае море сите јазици ги владе од менито што се там. Шо ако ти прави да се осеќаш неписмено, шо има то врска? Кој ти е крив ко не ги знаеш ти сите јазици таму на менито што ги пишеш? Море, после тој бил од мене. Ми вие немате мене ја читано, зато така. Е, пример, читаш во менито стек тартар. Тоа е стек суров или не печен. Ма ти не можеш то да го знаеш од кај ке знаеш, дурне го љуфниш некој. Или дурне ти кажи некој. Ма кој ке ти кажи бе брат? Кој здрав човек нарачва суров стек? И не знам зошто уопште деликатес било. Извини, молим те. Одамна сме од пештер излезени. И уште појако обично е најефтин, пошто не се обработва нели. И ти ќе виш на менито и му речиш дечко, шо е овај стек тартар? Ја знам со старта. Шо стек е овај тартар? Со шо е? И тој од мене овака ти стоите гледај ти се подсме. Тоа е стек тартар. Кој тартар, море, тартар. Или на наши сиров стек. Шо бе сиров каков, не печен? Како што реков, господине, сиров стек. Многу мина се зафркнале, не знам дали ќе ви се допаѓа. Или па ќе прочиташ, ти пиши паста аматрициана. На италијански тоа е паста аматричан. Учев едно време во средно, ама ништо не знам, дрво невидено. Ама ти од кај знаеш дека после ц буква да го ќе има и се чита ч. И нормално ти му велиш ја сакам паста аматрициана. И затоа ај да не разбира, да те препрашва она ќе свата. А тој знае точно што нарачваш, не ти вели во ред, туку ти седи вака, те гледа и ти вели, значи паста аматричана. Абе да ти дојди паста шлапутничана да му нарачаш. Исто на пример и со вина. Ти ќе му речиш дај ми едно каберне савиньон. Тој деме к французе во момент. Значи каберне савиньон. Кој савиньон море? Савиньон еден. И кој што рековме во таа емисијата со кафаните. Лезиш во некој ресторан од мен, не можеш да си нарачаш тоа што сакаш да се напиеш. Немаме батули. Ти му велиш кило за кило, тој ти вели 750 мл се нашите вина. Ти му велиш даен джус, мислејки на джус онака од туриш од чише. Тој ти го носи свежо цеден. Ако сакав свежо цеден джус, ти речев дај ми портокал цеден, не ти велев джус дај ми. Се знај джус шо е. Арама, кој те прашва, бе, брат? Никој. Се живо газда се напре. Понашање мислиш Италија сме. Ама шала настрана, ти италијанците стварно се понашат така вече. Не дај Боже да сгрешиш име во менито. Додуша не сите, не можам да речам. Ама во суштина изгорени се да те попрат во зборање. И не само во рестораните, сегде.
Е, една мала диверзија. Ќе пробам да бидам брз. Ко бевме со невестата сега во Рим за Нова година, малци изнастинавме, пепел се стори. Прво јас изнастинав, после таа. И во ние едно време ом до аптек. Легвам внатре, батето Боб Марли пуштен, распетлана мантијата, лајнено кожно вака е лече стегнато на него со голи гради. Да се гледа епико љубове. И му викам: "Добро вечер, ватуле, ми треба парацетамол." И брато се кладе на тој шанко вака и ми вели: "Ма ге ми дичи, парацетамол, парацетамол." Така е ти, Покемон. Ако сака и рапацетамол, нека се вика, дајам парацетамол да бегам, имам работа, не ми објаснувај тука јазико, ми го објасни бате. И му велам: "Ги делите на ленти оди кај нас, на ленти ги делат, така?" Делите на ленти или цело треба купам? Ма ке дивајде, но дивајде. You buy the whole pack. Нема грешка за тебе, ватуле. Е така се понашат келнерите кај нас. Како аптекари италијански. Сам не сите овие отмените што преме муа. Е се. Во тие кафанските епизоди спомнавме уште една категорија на келн. Тоа е ватуле кафанскиот келн. Е се, и во кафаните има поке врсти, поке типови на келнери. Најчесто во секоја кафана има еден келнер што работи таму 100 години или има работено во многу кафани преку 20 години искуство. Ќе ти дојди брато културен фи, услуга се што треба прати до кај ти е пијачката, што треба го се прати. И сам да е на смена цела кафана вака ја држи врат. Тоа е подолго таму од кафаната што пости. Тоа значи ги знај сите редовни гости, ги знај сите нередовни, знај сите што пијат, што јадат уже пред да му нарачаш што ти ја носи пијачка. Кога ти приврши пијачката, тој друга ти носи. Ако не си ја нарачал ти, не е проблем, уживај. Значи до толку си се поштова со половина луѓето внатре што наслави си одат, фамилија се веќе. Е се, освен нив има обавезно уште една категорија минимум. Та категорија може да има искуство, може да нема, зависи кој како, некој работат поке години, некој помалце. Ама битно ја бијат шегата, бе, знаеш како? Ја бијат, ломи ја пра шегата. Ќе ти дојди намазе, ќе ти мафта сона да и да исчисти тој ме, сваѓај. О, бурум батуле, шо ќе пиете? Чупето шо ќе пие? Ами шо знам, джинтоник еден ќе се напија. За тебе батуле набира ти бувна. Не бе, не пијам алкохол, но сокче дај беше, ќе има сокче. Шо рече? Мислиш му окара нешто, ме сваѓај, мислиш нешто лошо рече? Да се знај кој е мажон фамилијата. Абе дај да ти бувна ме набира од мене. Не е за тебе од мене, бе брат, не пијам алкохол, едноставно не пија. Отишо возиш, нема цајкани веќе. Да не си болен нешто? Оти ако не пиеш автоматски нешто не чиниш, не си во ред нешто. На крај на дено може да и не сум, не може да знај. Иначе и тој сите ги знае редовните, особено од женската популација, од понежниот пол да речим. Без разлика колку години има, значи може да е млад, може да е стар, не е битно. Тој хумор со чупињата си го има, си го држи. Маре, кај си маре? Е, маре. А гледаш маре дој? Ајта маре. Сите луѓе ги знае, сите муабети ги знае. Пошто служи по масите ги слуша, макар што и прави муабет со луѓето, пошто ти познава секој ден му се тука. Се знае. Поке тој знае за тебе, од дома што знаат за тебе. Е сега по рестораните од мене може да работат луѓе од секакви профили. Ама в кафана келнер мора да е народски човек, не може поинак. Мора да сака луѓе, мора да сака журки, тоа е. Оти такви се тие места, не може да работиш иначе, не може да си намќор там. Во место кај што се берат и пијат екипи на луѓе, што колку поке пијат толку се поопасни, не може да биш мангу батуле, не може да бидиш ваков там. Оти колку поке ваков си, толку побрзо ваков ќе биди. Ја брат, тие се луѓе за мера. Што треба тој ќе ти излези во пресе. И стварно има некои луѓе што еднаш двапати ќе видиш таму, фамилија станувате. Не само в кафана. Еќе ти угасни колата на типа ли ке дојке турник, ке најди онакви клешти, ке ја запалите, ке земи со инструменти да ќе ти поможи. Ке го најдиш негде на друго место, е, ко другар ја сте цел живот. А тој вака што ти стои од мене, он екиш на пат да осретниш, ја осретниш, нема го познај. Толку се од мене што не постоја. Е, са следни категории на келнери, ни се овие што работат в кафичи и овие што работат по клубови. Арно ама, во корист на времето и да не ја преусисаме многу, да не ви дојди многу наеднаш, за нив ќе правиме муавец следната епизода. А дотоаш муцина, дајте шо пие кафаната, останете на програмата, за да видите дел од галамата. Сечете асаламата, оти нема да се изеди самат. Поздрав, имајте убав ден.